Основниот суд Скопје 1 го одби барањето на јавното обвинителство случајот на обвинетите од партијата Левица Здравко Савевски и Владимир Куновски да се спои со предметот на другите обвинети за демолирање на Народната канцеларија на председателот Ѓорги Иванов. Судејката Весна Петровска Тагасовска рече дека судењето на Савевски и Куновски треба да биде одделно. Почетокот на судскиот процес се одложен за 19 мај. Предизвиканата штета на канцеларијата на председателот Иванов изнесува 15.000 евра, но се уште не е потврдена. Се очекува бирото за судско вештачење да направи вештачење и да потврди што е оштетено и колка е вредноста на штетата. Велат од канцеларијата на државниот правобранител. Според адвокатот на обвинетите Сашо Дуковски, полицијата добила докази од видеоснимките на порталите врз основа на кои Савевски и Куновски се товара дека биле дел од протестите. Адвокатот Дуковски изјави дека побарал пред 19 мај да изврши увид на доказите кои биле земени како факти. Државното правобранителство се има обратено до заводот за односно бирото за судски вештачења, не беше стигнато денеска до денешниот ден вештачење за вкупно направената штета, бидејќи се водат повеќе предмети, која тоа ќе стигне, ќе се стекнат услови за водење на постапка. Обвинетите Савески и Куновски понатаму се во домашен притвор, а судот им одредил мерка од земање на патните исправи. Тие се товарат за примена на насилство врз институциите, односно за демолирање на Народната канцеларија на председателот Иванов. За слични обвиненија се товарат и двајца други активисти Никола Ризанов и Филип Наковски.